Дома си гледаш куќата, да исчистиш садови, да исчистиш тепсии, да измиеш, да истриеш, перење, готвење, тоа чисти понеделник и дома си го правевме, граше си варевме и тоа. А го правеше еден најстар што почна да го прави, Гајдата. Како беше името? Ѓорѓи Гајда. Ѓорѓи. Ѓорѓи Гајда. Он си правеше у едно котле. Знаеш што е котле, бакарно. Си правеше за дечињата. Си запали огинчето, котленцето, ќе си свари грашето. И дечињава со сечиниче, лепче, ќе им стаи по малце граше. Е, тоа беше, децата го правеа чисти понеделник. Ова сега многу станавме современи, па се полудевме и жените. Ете, тоа е. Ама кажете ми го делот на чистењето на садовите во домаќинството, како беше тој процес? Тој процес беше со пепел. Со пепел. Со пепел. Тоа е тоа шпоретот или ќумбето, сунгерчето, пепел ми и садовите. Некаде се палеше и оган, се ставаше перустијата и на перустијата имаше дури и котли. Па котли си вриша листата што се вербат, нормално.